Потпишан е договорот со UNDP за санирање на браните на реката Пена во Полошкиот регион по минатогодишното и годишното невреме кое го зафати регионот. Материјалната штета е процената на околу 20 милиони евра. Министерството заедно со UNDP обезбедија 316 000 евра наменети за санирање на браните и поставување во функција на аларм систем за навремено предупредување. Изминатата година со поддршка на UNDP се подготви темена анализа која што го лоцира ризиците од поплави во Полошкиот регион. Некритични точки се трите делумно и трите целосно уништени брани на реката Пена, чистењето на речното корито и неговата санација во должина од скоро 2 километри и продолжување на регулацијата во урбаната зона во должина од 1 километар. Со подпишувањето на денешниот договор меѓу Министерството за локалната самоуправа и UNDP се обезбени 330 000 евра за санирање на најкритичните точки кои се потенцијална директна закана на околу 120 000 жители со опасност на безбедност на 300 000 жители во Полошкиот регион. Во ова фаза ќе се стартува со санирање на трите оштетени брани, за што Министерството има обезбедено 200 000 евра. Представничката на UNDP Луиза Винтон вели дека овој заеднички проект ќе финансира и реконструкцијата на системот за рано алармирање на 120 000 жители на Полошкиот регион, кои се соочуваат со заканата од порени поплави. УНДП внимателно ги анализираше ризиците од поплавите во Полошкиот регион, истовремено со други студии на сите речни корита и планински поројни реки во земјата. Во секој случај, овие студии посочуваат широк спектар на мерки кои може да се преземат за да се заштитат животите и имотите на луѓето и да се спречи екстремното време да предизвика катастрофа. Нашиот заеднички проект ќе финансира и реконструкцијата на системот за рано алармирање, за алармирање на 120 000 жители во Полошкиот регион кои се соочуваат со закана од поројни поплави. Исто така, ќе ги подготвиме сите проекти и техничка документација која е потребна за изградба на три нови брани на реката Пена, така што кога ќе се најдат средства, ќе може веднаш да се започне со изградбата. Полок е еден од регионите со најголема изложеност кон поплавите. На 3 август минатата година по интензивни врнежи кои траја речиси 2 часа, беа поплавени и околните земјоделски површини. Регионот беше погоден од поплави и слечишта што предизвикаа загуба на 6 животи, а материјална штета од речиси 20 милиони евра.